Значи, Ана, вакво се спремам за серенада, па сакаш да ме слушнеш па да ми дадеш фидбек некој? Ајде. Дали си или не си моја беби? Дали си или не си моја беби? Зашто ја сакам и ке ја прашам. Дали си или не си моја беби? Или ти си нашла некој друг? А? После наслушам музика, значи, и се допан. Ја инспирирав. Супер. Добре. Ана ја познавам откако знам за себе. Таа е секогаш спремна за авантура. Дритан! Ана! Се изгубивме малце. Сосема случајно, дружбите ни се претворија во патувања и од другари станавме влогери. Мој станите. Со Дритон сме веќе испробана екипа. Јас задволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занечиски дуќани. Со секој изминат километар, нова лекција, а понекогаш паѓа и по некој предизвик. Од дома правец кон сите соседни држави. Бараме нови перспективи на старите приказни. Природа, култура, музика, традиција, се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. На нашето патување има место за сите. Ова е Радиус. Прошири го кругот. I see skies are blue, red roses. Се допишувам се на девојка и ми даде хинт дека слуша джез музика. А што може еден Луи Армстронг, а да не можам јас? Минатата недела Дритон реши да научи да свири инструмент. Не дека нема слух. По моје скромно мислење, има време. Договорив со незиниот куќен совет да испирам серенади. Без проблем, река, нема проблем за тебе. И еве и дозвола од новел извадив, со печат, со се. Ви тикнува кога Том испираше на една мачка серенади под прозор? Епа, јас сум Джери. Глувчето. Една недела више вака не можам да држам више. Ќе го убијам. Ја ги сакам сите жанрови од музиката. Ќе го однесам кај еден професор по музика, Најмногу ми лежи фри джез. па или ќе го биде, или нема. Супер ке ми да е ова школото, джез школото. Yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Ba, ba, ba. Од дома тргнавме кон джез школото. Со ептен мало скршнување во Шутка. Наводно таму е родниот крај на автохтониот балкански вид на джез. Мене искрено никогаш на крај памет не ми паднало дека ќе слушам джез директно од улиците на Шутка. Но ова не е ништо ново за скопските джезери. Ова е таа джез музика што е. Од Шутка фаќаме правец кон нашиот професор по джез Тони Китановски, кој заедно со групата Черкези го има усовршено балканскиот джез звук. Дритон многу сака да научи да свири. Се заљубил, сака да импресионира девојка. Ако може да му дадете некој час. Па одлично, Дритон. А пошто тебе разбирам ти се брза, може да почнеме одма. Па, ајде, може. Па прво да ми отсвириш нешто. Ана случајно заборави да ми каже дека има приемен испит. Да почна? Дали си или не си моја беби? Или ти си најде некој друг? Од прилика така иде. Океј. Треба да размислиш малку околу репертуарот. Што има негативна конотација оваа песна. Текстот самиот. Нема друг, јас сум тој. Дритон, не би изгледаше дека
дека мотивот да стане музичар му е малку надвор од музиката. Свирев нешто малку по-комплицирано. Тоа е некој нов бран во джезот. Тоа се вика free jazz или на македонски бесплатен джез. Морам да признам дека до сега во мојот живот не сум чул превод на терминот free jazz како бесплатен джез. Интересно звучи, но секој не е така. Со Тони Китановски се договоривме дека Дритон мора да почне од основите и решивме да разговараме повеќе за локалната музика, односно за ромската музика. Како ја поврзувате джез музиката со ромската музика? Па ја малку искуство со тоа, веќе 20 години свирам со черкези од Тупана, а пред тоа свирав 20 години джез. Најдобра дефиниција што сум чул за джезот е доаѓа од Дюк Елингтон. Дюк Елингтон рекол: "Не знам оваа джез музика викат джез, дека било. Ја тој избор не ми се допаѓа. Ја оваа музика ја викам музика на човековиот род." Да, джезот настанал во Америка и е на некој начин фолк, американски фолк. Но секој земал од другите култури. Па исто така е и од наша ромска музика. Значи, ако ромската музика е джез, така, ние тогаш по свадби и крстевки слушаме джез. По законот на логика тоа да можеш да кажеш дека и джезот е ромска музика. Да. Ама не е така. Чисто за музичките способности на ромите се вели дека им е вроден талент. Кога си ти од мало бебе обкружен со милиарда музики околу тебе што ги свират. Ќе му дадат инструмент и он мора да знае одма да свири. Ако не знае, Ќе го избркаат. значи од тебе не ти бива за музика. Дали ромите се ценети во македонската музика? Далеко не колку што треба. Прво историски треба да им се даде многу кредит за тоа што они барем по моје мислење одржале традиционалната македонска музика. И вистина е тоа што викат. Нивна работа е да направат традиционалната музика на народот кај што се паркирале, да звучи подобро. Ромите на Балканот имаат долга историја на свирење, слушање, славење и општо сакање музика. Мојата прва асоциација со ромска музика е поврзана со некои од најкултните балкански филмови. Знаеш што ми текна? Скоро во сите филмови од овие простори има саундтрак со ромска музика. Underground, Gypsy Magic, Црна мачка, Бел мачар, Шампионите од шутка. Па ајде бираш и ги гледаме. Некако во духот на джезот сум расположен за комерцијала. Врати. Кој? Шампионите од шутка, што викаш? Можеш. Ромите често се и главни звезди во балканската кинематографија. На листата култни филмови, Шампионите од шутка е единствениот документарен филм во кој сите ликови се толку надреални, што дури ни филмаџија не може да ги измисли. Највише поена такмичар добија ако успе да расплаче публику. Ти да си земеш шамивче кога идеш да свириш серенади на девојката. Да не ја расплачеш. Има време за тоа. Уживај се во филмот. Види го Лоренцо. Јас се извинувам, браќа Роми од шутка. Ова е хаос. Лоренцо, Од преспав, конкуренција ми. мислиш на Северџан Бајрам? Да. Зашо ме немаш упознаено со него? Па никош не си ме прашал аванси. Бајрам Северџан. Ако го барате, со гаранција ќе го најдете на филмското платно или пред малите екрани. Или додека лови риби во градскиот парк, како што го најдовме ние. Ајде, добар ден, мајсторе. Добар ден. Ај, добар ден. Па, ќе беше добар ден ако ја закачев горе. Како е на ромски фаќам риба? Астарава маче. Астарава маче? Да. Ние сме многу големи фанови и Шампионите од шутка ни е еден од омилените филмови. Да. Дали, например, во тој филм е представена шутка каква што е? Дали е шутка како од филмот? Да, реално. Тоа не е игран филм. На оваа тема сме зборили со активисти, со некои кои представуваат ромската култура, се борат за неже, бла, бла, бла. Ало, тие се ликови стварно од там, од шутка. Сега, брате мој, дека се реални, дека го кажа тоа што го мислат, го кажа, дека одигра така природно, без сценарио, без костимографија, без шминка, без мизансцен. Меѓутоа, некои што не го разбираат филмот, па не представија вакви. Па какви сме? А сега за улога сакам да те прашам, која ти е омилена улога? Милена улога. Сите се омилени, Дритон. Во нашата професија нема ова. А една немаш некоја што ти е малку, што се издвојува од... Матко Дестанов, Црна мачка, Бели мач. И како е да се работи со Костурица?
Пиеш нешто леко и ја запам такви За работи. смирување. За смирување. Да. Пази, супер е. А дека е захтевен. Многу бара, премногу бара. Но една прилика ми има, кажам. Ништо ми дојде до тука, викам. Кајде, викам. Абе, Колјо, вика, јас сум, вика, захтевен, сварно момик. Да после мојот филм, вика, останатите вака ќе ти бидат. И тоа го имам доживеено. Таму останатите филмови се, не знам, еднаш кога, 2 пати, 3 пати те... Замисли ти 47 пати да те врати. Да се вратиме на джезот. Джанго Рейнхард, врвен ромски джез гитарист. Слушајте. Изградил уникатен стил на свирење, комбинација од неговото ромско наследство, класичната музика и джезот. Така ја сретнуваме првата употреба на терминот gypsy jazz или джез мануш. By the way, одлични бркови. И се случува пресврт во 1928 година, кога при пожар четвртиот и петиот прст од неговата лева рака се делумно парализирани, но тоа не е препрека за Джанго. И тој продолжува да свири и открива нова техника, кај што со показалецот и средниот прст свири соло делови, а со четвртиот и петиот држи акорди. Post-traumatic growth, што би рекле англосаксофонците. Освен Джанго, листата на врвни музичари со ромско потекло не е нималку кратка. Ќе ја продолжиме подоцна. Ромската култура е толку разновидна, од музика и танци до рачни изработки, устна традиција, јазик, историја на номадизам, што дури тешко е да се објасни со зборови. Но не е невозможно. Книгата на Джемилијана Абдулова A Small Roma Memory Book одговара на конкретната задача. A Small Roma Memory Book. Ала? А раскажи ми нешто повеќе за таа книга. Имаше премногу што да се пише, а книгата е мало четиво за ромската култура, за традицијата, за музиката, буквално за целиот ромски идентитет внатре. А кој е твоето занимање точно? Ти си писателка? Джемилијана е многу работи. Джема е уметник, Джема е автор, Джема е актер, Джема е новинар, Джема е буквално се што ја поврзува културата. Прво сакам да прашам што е романипе. Се што не прави да сме поразлични, да сме уникатни, да сме ние, бидејќи ром, на ромски значи човек, фактички романипе значи се што е еден ром. Неговиот идентитет, неговата уникатност, неговите емоции, неговата традиција, сегашноста, иднината, минатото, буквално се што не прави да сме ние роми. Мене официјално Есма ми е омилена. Чув дека користиш нејзина музика во твоите перформанси. Што за тебе означува нејзината музика? Зашто баш ја бираш неа? Да, бидејќи сме кралицата на ромската музика, премногу јака личност е која што има посветено на вистина цел живот за ромскиот идентитет, за ромската музика, бидејќи сите можни текстови на ромски јазик се на интернационален ромски јазик, бидејќи новите генерации збориме со македонизми, со турцизми и многу ретко некој збори чисто ромски, како што го нарекуваме ние. Јас не знаев дека постои чисто ромски јазик. Постои интернационален литературен ромски јазик кој го говорат само некои си 15 до 20 личности во Македонија. Па во овој случај нејзините песни може да се каже дека се едукативни на некој начин. Да, мислам дека она како уметник е многу значајна за ромскиот јазик, за ромскиот народ, за сите роми. Есма Реджепова. Незината приказна започнува во 1941. Бомбардирање на Скопје. Таткото на Есма останува без една нога. Има 4 ќерки и 2 сина кои треба да се нахранат. И за да ги издржува, работи како чистач на чевли. Есма, како и сите други деца, помага во фамилиарниот бизнис, но таа почнува да го проширува својот работен ангажман и станува дистрибутер на репроматеријал за сите чистачи на улицата. Есма најчесто во набавки одела пеш, а парите што чистачите ги давале за автобуска карта ги штедела за да оди во кино.
Клетвата за музички талент ја стига и Есма, која како татко си исто така редовно подпевнува. Тоа звучи како бајка. Па да, низиниот живот е како бајка. Знаеш дека во еден момент е крунисале за кралица? Кралица на ромската музика. Иако. И понатаму? И понатаму ќе ти раскажам понатаму. Ми се приспива, може да си легнам? Ама сега не прекинувај на најакото. Сакате да отсвараме на песна, за терасона. Ајде. А да оставиме да ти легне знаењето утре, си легнеме и ние. Доста. Викаш? Ајде, утре е нов ден. Дритон беше нетрпелив, па утрото веднаш го фативме патот. Возиме во нов ден со нови откритија за Есма. Музика која е создадена од дружби и патувања. Денес и ние ќе го пробаме тој рецепт. Домот на Есма, кој се наоѓа на Кале, денес е целосно запуштен и скоро непрепознатлив. Се надевам дека епизодава ќе послужи како инспирација за некој културен фактор да преземе акција за реставрација на ова исто така културно наследство. На колку години има почнато да Он има пее? 55 години јубилеј направено. Значи, првата награда ја добива на 12 години. На 12 тек добива награда, а кога почнала да пее? Кога директорот на училиштето, откривајќи го нејзиниот талент, ја пријавуваат на еден фестивал во тоа време во Југославија, нели се вели микрофон е ваш. Ама како она потекнува од многу традиционално ромско семејство, каде што професијата пеечка, па тоа е непристојна во тоа време, нели, тоа е сепак еден југословенски систем, тајно ја пријавуваат и таа ја зима првата награда. Но никој од семејството не знае и таа молчи. Како татко Ибрахим, кој што нема една нога и кој што чисти на плоштад кондури со неговото дрвена кутија, му доаѓаат ромите и му честитаат. На микрофон не ваш. Вели, прва награда Есма Реджепова. Се открива лагата, нели? Ама ја слушнал и Стево Теодосиевски. Во тој период работел во Македонското радио, нели? Доаѓа во нивниот дом, се представува кој он е постар од неј за 20 и кусур години и вели дека она има талент и дека он ќе направи не кафанска пејачка, туку сценска и светски. Родителите се во некаква дилема, но му веруваат, работи, уредник е на радио, Скопје, нели, сериозен маж и влегува во животот на Стево Теодосиевски. Ана ми кажа нешто порано, ми спомна дека била кронисувана за ромска кралица во Индија, така вистина? Дека е кралица, дека е вистинска кралица, точно 73 година во Чандигар, патувајќи со Мерцедес, пазите, од Скопје со Мерцедес до Индија. До Индија. Можете да мислите 15 дена да патувате вие, Стево возел, децата во Мерцедесот, нели? Тоа е научна фантастика, нели? И да седнете на сцената покрај извонредни индиски пејачи и да земете прва награда, тоа е вистина легенда. Остави во наследство преку 520 песни, вдоми и одгледа 48 деца, кои заедно со Стево ги научи на музичкиот занает. Есма доби 2 номинации за Нобелова награда, легитимна кралица на ромската музика, која ја представуваше ромската култура низ целиот свет. На ова истражување сватив дека мојот херој е Есма Реджепова и мислам дека е премалку вклучена во македонската историја, а е неверојатен музичар и голем хуманист. За мене Шабан Бајрамовиќ е супер звезда на Балканот. На Дритон не му е прв пат да учи инструменти, тоа да заврши катастрофално. Сега имам и доказ. Гуча 2022. О, Дритон, текнува нова? Гуча 22. Треба да знам што? Не те текнува. Тоа? Озбилно не те текнува. Охо, супер. Што е ова? Fear and Loathing in Република Србија. Леле, Хантер S. Томпсон од Тафталиџе. Луи Армстронг ради трубава во почетоците на кариера. Ај. Бевме на Гуча,
најголемиот фестивал на трубата во светски рамки. Досега околу 16 милиони посетители има дојдено на Гуча и важи за нешто како Burning Man на Балканот. Зашто Burning Man? Епа заради димот што се крева од скарибе. Коленицата со купус. Еј, скарата колку беше вкусно стварно. Гуча е еден вид гурмански рај, ракија, плескавици, кебапчиња. И секако не може да помине без ферментираниот деликатес, летниот расол. Зашто бе, не се сеќавам на скара? Бе, никош не заборавам скара. Тоа е заради Мери. Која па сега Мери? А, тај на што беше повозрастна? Не ти текнува на Мери. Не ми текнува. Еве бе Мери, бе. Ова, стварно не ти текнува, ти ни беше милениче. Не беше, а сега кај? Па си отиде со своето стадо. Добро што ја преживеа Гучо, абе да имаше пасошки си го земевме со нас. Ајде. Чао, Јагне! Чао, Мери. И сега как ќе одиме ние? Во Ниш. Што ќе правиме во Ниш? Па ќе одиме во градот на твојот омилен музичар. Шабан Бајрамовиќ? Сега да испаме една песна од Шабан Бајрамовиќ сега, да се расположиме малку. Еј, чики. Откако ја испративме Мери, дојде време да се запознаеме и со животот и делото на Шабан Бајрамовиќ, кој има доста впечатлива приказна. Значи, се заљубил човекот и избегал од војска ради љубовта и го нашле и го однеле на Голи оток. Потоа, Шабан се приклучил кон затворскиот оркестар со кој што свирал, меѓу другото, и джез. Музика од Луис Армстронг, Френк Синатра, а понекогаш и Џон Колтрейн. По Голиот оток започнала неговата доста плодна музичка кариера и до крајот на својот живот составил околу 650 композиции. Савелаче прнесила, саро драго бе, Се сеќавам, Тритон и јас еднаш го посетивме родниот крај на Шабан, Ниш. Додека низ цел Балкан се градат споменици од државници, еден од ретките во Ниш е за Ром. И како го заслужи Шабан Бајрамовиќ споменикот? Све свему Шабан е можда најпознатија личност после цара Константина, основача христијанства. Био е она прави истински Нишлија, никад не желeo да напусти град, иако имao бројне понуде менаџера, увек се враќа у свој Ниш. И ми смо 1997 искористили стару идеju Нишви радија тада да Шабан пропева джез. Окупили smo ekipu džezera, među njima je bio i Miša Blam i uz dosta napora, naravno, što je odlika prosto njegove neukrotivosti da ne voli da ga stavljate u neki žanr. On bi radije da peva svoje stvari. А колку е дел Шабан Бајрамовиќ од балканската, ромска па и светска култура? Pa svakako da jeste. On je na čuvenom tom putovanju za Indiju proglašen kraljem romske muzike, na neki način isto kao što je Esma Redžepova proglašena kraljicom. On je komponovao više od 700 kompozicija, što se malo zna, više ga pamte kao pevača autentičnog glasa. Njegov glas onako raspuknut, nosi svu tragediju tog jednog života kafanskog u kome zaradite ogroman novac, a onda odete i u varljivoj sreći kockarnice izgubite sav novac na barbutu. Bilo tih situacija da Šaban zaradi par stotina hiljada maraka po Italiji, mesec dana turneje i onda se žica za novac za voznu kartu do Srbije. Prosto je živao jedan autentični život i naravno da je bio zanimljiv medijima sa svim svojim porocima koje je imao. Овој прекрасен звук на трубата е клучен елемент на балканската музика. Дошла на Балканот преку отоманските јаничарски воени оркестри, а ептен се популаризирала меѓу двете светски војни. И така се раѓаат блехот, чалгијата, чочекот, стилови на музика кои се најблиску до џезот. Заедно одиме на мастер-клас по труба во нашиот локален Нью Орлеанс, Шутка. Најголемата ромска населба во Европа. Тука ни е последната шанса да ја оправиме серенадата на Дритон. Во Шутка експресно успеавме да најдеме контакт од музичари. Дури договоривме средба со виртуозот на труба, Бесим, од групата Весела дружина. Се надевам дека од Бесим Дритон ќе ги научи тајните на занаетот на ромската музика. Што треба, каква причина треба за некој да викне музика?
Најлесна работа, да се веселиш. Да се веселиш. Било какво весело, без трувини од. По какви настани имате свирено, ама да не е тоа, например, свадба или крстевка, да не е нешто така чудно? Чудно, најчудно во животот што ми се деси, ова е истина, пред 2 години, една ми се јавува нокта и ми прашува дали сте слободни за вечера, викам да. Одиме таму само на 3-тројца. Викам, тројца, што е ова свадба? Не, вика, се разведе од мажот. Се разведов. Кам се разведе. Бирав ми еден пола сат, луѓето се веселува тројца натре. Не плати ја. И викам, сварно беше ова што ми го збори? Вика, да. За колку време може да се научи труба да се свири добро? Ако имаш мерак, например, секоја работа е лесно. Значи, ние го почнавме од многу мали години. И дали го учивме се? Не. Се уште учиме. Колку години почна свириш? Јас од 12-13. Почнавме, али дедо ми, не пара дедо, татко ми, сите се музичари. И за мене дали беше лесно, да. Јас се потрудив нешто да научам, нешто инструмент, гитара. Не успеав некако, сакам со труба да се пробам неко. Имаш нешто да ме насочиш некој одмah учиме. Само дружи се со нас, друго ништо не треба. Само дружиш од дружење ќе се научиш. Слушаме звукот на една од најпознатите ромски песни, Ѓурѓовден. Ѓурѓовден е празникот на пролет и е многу важен во ромската култура. Символизира нова надеж, ново време, нов почеток и најбитно од се, нова љубов. Дали ромската музика е балканскиот еквивалент на џез? Еве нашата теорија. Ако џезот е директен производ на специфичната американска културна мешавина, тогаш сосема е возможна споредба со ромската музика на Балканот. Сепак не сме музички теоретичари за да ви потврдим. Она што Дритон и јас можеме да го почувствуваме е мелодијата, која резонира со сите народи на Балканот и човечката раса воопшто. Во звукот скоро и да може да се почувствува смеа, љубов, тага, многу интимни и лични теми, кои волшебно предизвикуваат некое колективно чувство. Музика која ги лечи раните и комуницира директно со срцето. А кај сте тргнале сега? На свадба? На свадба? Да. А може и ние да дојдеме со вас? Ајде, нема проблем, ајде. Ајде бе. И ние ќе одиме на свадба. Ајде, ние ќе одиме. Моменталната атмосфера го охрабри Дритон да направи еден таков чекор и да си ја проба среќата со серенада. Јас решив да заминам кон дома и да продолжам да си ја слушам Есма. А на Дритон му посакувам среќа за серенадата, ке му треба. Се гледаме, Ана. Играте сега. Бога ми све ќе направи. Попилејена. Ти не да ја видиш. Ај, бар си добар глумец. Не мора сите музичари да бидеме. Браво си, Ана. Одам да се додушираме се. Baba, bak şile sedaye ne kamera.